Общинският комитет на политическата партия ВМРО-ДПМНЕ от Берово синоќа во центарот на градот ја прослави двојната победа на изборите за председател на Република Македонија и на предвремените парламентарни избори. На вчерашните избори за председател во Общината Берово во вториот круг излегле 8699 или 77,15 на 100 од запишаните гласачи. При тоа кандидатот за председател од ВМРО-ДПМНЕ Георги Иванов освои 4530 гласа, односно 52,07%. Кандидатот на Социјалдемократскиот сојуз Тево Пендаровски во Общината Берово освои 3883 гласа, односно 44,64 на 100. За председателските избори се регистрирани 286 невалечки лифчиња. На предвремените парламентарни избори пак во Общината Берово гласале 8700 гласачи, односно 77,47% од запишаните. При тоа ВМРО, ДПМНЕ и коалицијата освоиле 4034 гласа или 46,37 на 100, додека пак СДСМ и коалицијата освоиле 3437 гласа или 39,51%. На вчерашните избори во Общината Берово покрај останатите партии 17 гласови добила и Демократската унија за интеграција, односно ДУИ. Инаку биле регистрирани 348 неважечки лифчиња. Засега од Марешевијата кандидатите за пратеници освоиле две места. Јагода Шахпаска, која беше на трето место од вкупно 7 освоени мандата во третата изборна единица на листата на СДСМ, и Сузана Секуловска, која беше на 12-то место на листата на ВМРО-ДПМНЕ, политичка партија која освои 13 пратенички мандати во тројката.